Почитувани директоре, сакам да ви кажам дека во околните населби, за жал, водомери се отчитуваат еднаш во годината, и тоа особено најчесто во летниот период. Така да многу често се случува да потрошени кубици на метри вода за месец се пишуваат поушално. Се случува да на едно семејство, на едно домаќинство се пишува секој месец по 10 кубика, за да на крајот после една година кога ќе го прочитат водомерот, ќе мора да вршат усогласување салдо, па после во наредната година пишуваат по 1 или 2 кубика или доколку имаат помалку напишано пишуваат 50 до 60 за наредниот месец сметка и така натаму тие луѓе реално не може да си ги планираат своите скромни буџети. Ова е проблем кој како што напоменав се јавува во околните населби. Јас како и уште неколку граѓани загрижени за ова се обидовме да го решиме проблемот, така да во текот на вчерашниот ден се јавиме на премиерот со молба да ни го реши проблемот. Ни вети дека ќе се слушне со инкасаторот. Меѓутоа во доцните вечерни часови се јави дека кажа дека инкасаторот и немал баш некој милозвучен глас, така да не може да ни помогне, затоа бараме помош од вас. Мене ми е драго што секоја дискусија во овој совет, кога е на план, значи дали квартален извештај за работа, финансиски извештај за работа или годишен извештај за работа, се води во една атмосфера аргументирана, атмосфера на факти и джентлменство, за разлика од политичката атмосфера која што се креира околу нас, која што се води со методи и реторика кои што апсолутно не се на ниво. Јас ве молам да се држите до темата, не е на дневен ред политичка атмосфера околу, мада не знам што ви значи тоа околу наоколу. Овде водиме политика, ако мислите во Советот, тоа што ќе се сметам и лично навредена и за целиот Совет. Ние и сме тука да водиме политика. Ако тоа сакавте да кажете, изве молам да се држите до темата, овде га сте во функција вршителна должноста таа што ја вршите, и обидете се да одговорите на прашањата на советниците, доколку можете, доколку не ваше право. А за политичката атмосфера околу наоколу, има по-компетентни од вас и од мене, и кога ќе биде тоа на дневен ред, ама тоа што ви нема да бидете повикани, затоа што немате политичка функција. Имате извршна функција, вршителна должност.